се научи ли македонските граѓани и фирми на времено да плаќаат данок, кој се уште се обидува да прикрие данок? Ја прашуваме директорката на УЈП Елена Петрова. Госпоѓо Петрова, добро дојдовте во студијата на Република. Добар ден и ви благодарам за можноста нели да се презентираме, представиме пред вашиот медиум. Така, повратот на ДДВ е нешто што најмногу ги интересира граѓаните. Кажете ми, дали ќе има некои измени во спроведувањето на оваа мерка, сумата на поврат и она најважното, која ќе почне исплатата на второто тромесечие? Па да почнам прво од прашањето кога ќе почне исплатата на второто тромесечие. Значи, исплатата не може да почне додека не помине ребалансот на буџетот, бидејќи во буџетот за 2024 година, буџетот на УЈП не биле испланирани доволно средства за цела 2024 година. Испланираните средства во најголем дел се потрошени, така што мораме да го чекаме ребалансот на буџетот и да бидат испланирани средства. Што се однесува до продолжувањето на оваа мерка, веќе имаше изјава од Министерката за финансии која објасни нели дека мерката ќе продолжи и ќе биде надградена во смисла на други исплати кон таргет групи на граѓани и всушност тоа прашање не треба да биде адресирано на УЈП, добро е што нели се адресирано и прашано и Министерката за финансии, бидејќи од аспект на самата исплата може да се каже дека оваа мерка е некој вид економско-социјална мерка. Значи, ако зборуваме за даночниот аспект на оваа мерка, даночниот аспект или даночниот карактер треба да се гледа во тоа да се мотивираат и да се зголеми свеста на граѓаните, да бараат фискални сметки и да вршат еден вид своевиден притисок врз продавачите, да издаваат фискални сметки, односно да го регистрираат, да го пријавуваат прометот и со тоа да го плаќаат данокот што го должат за тој промет, ДДВ. Но од тој аспект можеме да кажеме, сите сме свесни, целата јавност е свесна дека имаме широка појава на неиздавање на фискални сметки, така да оваа мерка од аспект на тоа како што беше најавувана во смисла на тоа дека граѓаните ќе бидат даночни инспектори и дека ќе дојде до намалување на сивата економија, можеме да кажеме дека оваа мерка во тој аспект не даде некаков учинок или влијание. Напротив, нерегистрирањето на прометот, непријавувањето на прометот, можеме да кажеме и тоа е потврдено од истражувачките институции дека е најголема по обем појавна форма на сивата економија во нашата земја. Така. Покрај мој ДДВ, граѓаните ги интересира и она што се нарекува викет без ДДВ, што го започна минатата влада и најде на добар одзив на граѓаните. Постои ли можност повторно ова да се реализира? Па ова е во корелација со предходно кажаното и викенд без ДДВ беше мерка која што се спроведуваше врз основа на сканирање на фискални сметки и во делот на исплатата како економско-социјална мерка, тоа не може да биде надлежност на УЈП, значи Министерството за финансии или други надлежни министерства во рамки на владата би проектирале такви мерки, а користењето на системот Мој ДДВ за спроведување на такви мерки би била работа на УЈП, значи доколку има такви мерки, УЈП едноставно ќе треба да го прилагоди или надогради тој систем. Значи едноставно УЈП го хостира тој апликативен софтвер Мој ДДВ преку кој се собираат податоците и се подготвуваат, врз основа на тие податоци се подготвуваат износите за исплата на граѓаните согласно поставените услови и можам да кажам дека тој софтвер да е навистина една добро напредно дигитално решение, смарт апликација и ние веќе разгледуваме можности во УЈП да може таков софтвер да се користи и за навистина даночни цели за олеснување на некои даночни постапки во УЈП и постапки кои би биле еден вид услуга на граѓаните при плаќањето на даноците. Така, веднаш постапувањето на функцијата најавивте засилена борба со затајувачите на данок. А од сегашна ваша перспектива, дали затајувањето на данок е многу поголемо од она што предходната власт го представуваше? Токму така најавив бескомпромисна борба со сите појави што представуваат неплаќање на данок, даночни затајувања и криминални даночни измами.
Во однос на прашањето колкаво е тоа затајување, колкав е гапот, колкав данок не е наплатен, првичните податоци што сега ги разгледувам во ја па говорат дека има повеќе дупти кои треба да ги затвориме, бидејќи тоа се дупти кои што овозможуваат даночните приходи да не влезат во државниот трезор. Еве како пример, ќе појдамо тоа дека во системот на самооданочување прв чекор е секој даночен обврзник да се регистрира, да ја пресмета точно својата даночна обврска, да поднесе во законски рок даночна пријава и да го плати пресметаниот данок во законски рок. И сега што ни покажуваат податоците? Ни покажуваат дека од почетокот на годината, заклучно со месец мај, над 2.500 даночни обврзници немаат поднесено ДДВ пријава. Имаме над 800 даночни обврзници кои немаат поднесено даночен биланс за 2023 година. Секој месец од годината имаме над 5.000 работодавачи секој месец што не поднеле месечна пресметка за социјалните придонеси и данокот на личен доход. Тоа значи дека во сите овие случаи, кога не е поднесена даночната пријава, даночната пресметка, тоа значи дека данокот не е пресметан, ДДВ, данок на добивка, данок на личен доход, социјални придонеси, истите не се платени. Понатаму, имаме и други индикации кои што укажуваат на тоа дека имаме приходи кои што се губат, кои што не влегуваат во државниот трезор. Например, една таква индикација е структурата на самата ДДВ пријава. Во ДДВ пријавата во едниот дел се искажуваат прометите и данокот што го должат даночните обврзници за прометите што ги направиле, а во другиот дел се искажуваат набавките и данокот што може да се одбие за извршените набавки. И на ниво на компанија, кога се гледа на ниво на компанија, во обичајно вишок на ДДВ, повеќе платен ДДВ за набавките, имаат оние компании кои што се извезно ориентирани, кои што набавуваат во земјата, а прометот го вршат во странство, компаниите кои што се и во инвестиции и слично. Меѓутоа, ако ја разгледаме како збирна ДДВ пријавата на ниво на цела земја, на ниво на одделни региони, значи еден долг период наназад, јас се вратив до 2020 година наназад, речи си секој месец без исклучок имаме негативен даночен ефект, односно имаме повеќе данок за враќање, отколку што имаме данок што треба да се собере и тоа е, значи, како изгледа како нашата економија, нашето стопанство да не создава додадена вредност што треба да се оданочи. Тоа е навистина една индикација и прашање дали прометите и данокот во ДДВ пријавите се пријавени точно и целосно и дали имаме помалку пресметан, непријавен и неплатен ДДВ и помалку собрани приходи во државниот трезор. И да не образложувам и други примери, очигледно е дека постојат дупки каде што се губат даночните приходи заради различни појави кои представуваат прикривање на приходи, промети или непријавување, погрешно извртено толкување и примена на правната регулатива, користење на празнини во регулативата и слично. И затоа јас најавив силна борба против сите такви форми, бидејќи ние треба да обезбедиме, како УЈАПа треба да обезбедиме рамноправни услови во кои честните даночни обврзници нема врз себе да го превземат товарот за полнење на државниот трезор за сметка на оние кои што не го плаќаат данокот. Што е со другите реформи кои се планираат во управата? Па како прв човек на УЈАПа, мојата визија и мојот план за реформите во УЈАПа се однесува на реформи во 4 области или 4 столба, даночни приходи, со цел нели да ги мобилизираме даночните приходи, даночни обврзници, со цел да ја подобриме кооперативноста и усогласеността на даночните обврзници, даночни службеници, бидејќи даночните службеници се најосновниот ресурс за работа на Управата за јавни приходи. И четвртата реформа која всушност се протега низ овие три столбови е реформата за дигитализацијата. Значи, наскоро треба да биде донесен нов стратешки план на УЈАПа за следниот тригодишен период, 2025-2028, и сите тие реформи ќе најдат свое место во тој стратешки план. Ја имаме визијата, реформскиот патокас и сите проекти. Во оваа прилика можам да споменам само неколку такви реформски проекти. Веќе започнавме на работа на електронско издавање на
уверенија. Значи, Управата за јавни приходи издава повеќе типови на уверенија и ќе почнеме едно по едно да ги автоматизираме со цел издавањето кон даночните обврзници да биде безконтактно, да се заштеди времето и на даночните обврзници и на даночната администрација и воедно да имаме исти стандарди во постапката во сите регионални дирекции даночни оделенија. Понатаму почнавме со напредување на внатрешните процеси за ДДВ повратот, за да обезбедиме автоматизација на некои чекори во процесот и зајакнување на внатрешните контроли, поголема заштита на даночните приходи и поголема сигурност на даночните обврзници кои точно пријавуваат. И најавен е проектот нели за е-фактура, кој треба да го олесни деловното работење на компаниите, а од аспект на даночниот процес, овој систем треба да обезбеди податоците за одданочевите промети да доаѓаат во УЈП во реално време и да се зголеми точноста на пресметаните даночни обврски. Така, дигитализацијата е во денешно време предислов за успешна работен. Колку УЈП е подготвено да се приклучи на овие модерни барања текови? Дигитализацијата е голем реформски процес кој бара лидерство, назначени ресурси, посветеност и тој процес треба на некој начин да се води паралелно и издвоено од приоритетите кои представуваат тековно даночно работење. УЈП во изминатите години потроши доста време, но не направи вистински исчекор за да започне со дигитализација согласно современите барања и текови. Дури имаше и доста консултантска помош УЈП од меѓународните организации со цел да се придвижи оваа реформа, но сепак процесот остана да тапка во место. Но во поглед на тоа колку УЈП е подготвена, морам да кажам дека дигитализацијата на УЈП едноставно мора да се случи, нема простор да се одложува, затоа што и даночните обврзници и другите страни со кои соработува УЈП, со кои е поврзана, веќе имплементираат нови технологии во своето работење. Значи, никој не може да ја чека УЈП. Не може даночните обврзници да имаат посебни компјутери за да можат да работат со УЈП, а посебни за своето секојдневно работење, затоа што УЈП работи на некои поназадни технологии. Тука и притисокот за искористување на финансиски средства кои што се доделени од заем од Светска банка, со кои се финансираат некои компоненти на новиот интегриран IT систем на УЈП. Значи, ние, ја сега се обидувам со тимот што веќе е формиран во УЈП, така нареченото работно тело за имплементација на интегриран даночен информацијски систем, овој процес да го откочиме и активностите поврзани со реформата за дигитализација да почнат да се одвиваат со дневно темпо и рутина. Така, а деновиве представници од управата имаа средба со регионалните стопански комори во Битоло и Ковадарци, таму беше истакнато дека се бара начин како да се одамачат оние производители во домашни услови, оние што производуваат торти, ковачи, што изработуваат накид, кафемати поставени. Како сите тие не го прилуваат сега својот приход? Како се планира да се направи оваа мерка? Па во поглед на овие дејности има законски начин на оданочување, значи законодавецот предвил дел и тоа си постои долги години. Тоа е така нареченото паушално оданочување на дејности од времен карактер. Меѓутоа, очигледно, значи, затаиле некои механизми до сега, што се случува толку да имаме неоданочени даночни обврзници. И овие први активности што ги започнавме и се одвива во изминатите три недели, се насочени првенствено кон информирање на даночните обврзници. Не се само средбите со регионалните стопански комори, туку службениците од оперативно ниво, од регионалните дирекции, но исто така и од генералната дирекција, имаат разновидни активности, тие се присутни на локалните медиуми, радио, телевизија, имаме објави на социјалните медиуми, Facebook, веб страната на УЈП, се прават советодавни посети, имаме соработка и со општините од каде што се издаваат дозволите за работа на вакви лица, се со цел да ги информираме кои се нивните даночни обврски, а потоа во следниот период нормално колку постојали... треба да изнесува тој паушал. Молам? Колку треба да изнесува паушал што ги плаќа? Па тоа се пресметки кои што се прават, нели зависи од местото каде што се врши дејноста, бројот на денови или часови колку што трае дејноста, меѓутоа тие се сразмерно на приходите што можат да се остварат од
вршењето на таква дејност. Така, во денешно време многу е популарен и онлайн шопингот. Кај нас речи си секаде има интернет страници што продаваат. Кажете ми како ќе се одамочат тие? Сега во денешно време тие не даваат ни фискална, ниту па граѓаните се заштитени. Да. Што ќе правите на ово поле? Овие нови технологии што се присутни во последните, да, си го донесува своето. Тоа е светски тренд. Да, и можеме да кажеме дека всушност сега сивата економија од пазарите и се префрли на интернет. Се префрли на интернет и ова област исто така бара еден засилен фокус на УЈП во престојниот период, исто на вакви начини. Прво информирање на сите вклучени во тие дејности, што и какви се нивните законски обврски, што треба да прават, после информирањето треба да започнат и контроли, но на среден рок, како едно средноручно решение, што треба да обезбеди решавање на проблемот со оданочувањето на онлайн трговијата, е планирано во рамките на тој систем за е-фактура да постои нели нормална законска обврска и да бидат приклучени и сите тие онлайн продавачи и документите што ќе се издаваат за еден таков реализиран промет да бидат фискализирани, што значи дека треба пред да бидат издадени на купувачот да поминат низ системот на УЈП. Значи, тие прво се треба да се регистрираат, потоа да бидат вклучени во системот на да. Значи да, тоа ќе биде регулирано и како поставено, значи како еден целосен систем што ќе вклучи и законски обврски и соодветни процедури како се постапува. Така. Дали УЈП има можност да имплементира многу посигурни системи за известување за даночните обврски за е-услугите? Па ова реформа за дигитализација треба да не води кон тоа, бидејќи не работиме на некои неизмислени работи, значи треба да имплементираме пракси, позитивни пракси што се имплементирани во другите даночни администрации. Кога зборуваме за такви посигурни системи на известување, како што ќе бидат на пример системот е-фактура, е-плаќање, е-издавање на документи и слично, мислиме на системи кои што ќе овозможуваат поврзаност на системите на природните системи на даночните обврзници од каде што во реално време треба да се превземаат податоците во УЈП. Значи наместо УЈП да добива преку даночните пријави историски податоци после завршувањето на даночниот период, ние со ваквата поврзаност со природните системи на даночните обврзници преку кои тие секојдневно го обавуваат своето деловно работење, треба да ги добиваме податоците за оданочивите промети, приходи и слично во реално време, да бидат вметнати таму правилата за пресметување на данокот и со тоа да имаме нели гаранција дека данокот ќе биде пресметан точно. Тоа е нели тие посигурни системи за известување кои што постојат и во другите администрации, значи не е невозможно и не е незамисливо, туку напротив тенденциите на УЈП ќе водат кон тоа да се вметнат такви, да се воведат такви системи и кај нас. И е услугите нормално на даночните обврзници да бидат што се вели услуги на кликање, секој даночен обврзник да може преку некоја мобилна апликација со еден клик да ја достави својата даночна пријава, да го види своето долговно салдо, да го одобри плаќањето. Значи едноставно да се искористат сите можности што ги дава што ги даваат новите технологии. Ќе продолжите ли со праксата да објавување на имињата на должниците? Колку тоа помогна тие да се освестат, да речеме? Па, ова пракса мора да продолжи, бидејќи тоа е законска обврска, но планираме да ја надополниме. Освен на листа на должници, да објавуваме и листа на даночен рейтинг, за да ги промовираме и позитивните образци или позитивните примери на едно усогласено даночно однесување. Што се однесува до прашањето колку помогнала нели објавувањето на листата, ако мислите на тоа дали некој должник го расчистува својот долг заради тоа што... Дали се засрамил од притисок на јавната објава, мислам дека се уште немаме доволно таков даночен морал во меѓу даночните обврзници. Бидејќи јас работев долго во функцијата наплата на долгови, можам да кажам дека на вистина има должници кои навлегле во некои деловни финансиски потешкоти и изнаоѓаат модуси за плаќање на својот даночен долг за да можат нормално да продолжат да ја вршат својата стопанска дејност, но има и такви кои
Поправо се насочени кон тоа деловниот потврд да го продолжат под нова фирма или да ги пренесат своите средства на други лица. Значи, лиц, пак многат начин да се скријат. Да, тие се повеќе фокусирани на тоа, отколку да најдат начин да го платат за останатиот даночен долг. И генерално, ефектот од објавата на јавната објава на должниците повеќе доаѓа како реакција од честните даночни обврзници, кои редовно ги плакаат своите даночни долгови. И во тој контекст УЈП мора да покаже пред јавноста дека ги користи неприкосновено своите законски овластувања за наплата на заостанатите долгови, за санкционирање, дека истите ги применува ажурно, неселективно и ефективно. Така, неодамнено имавте сребба со сметковите улите. Што ви кажа, се научија ли македонските граѓани прво навремено и точно да плаќаат данок? За да се научат граѓаните и фирмите, даночните обврзници, навремено и точно да плаќаат данок, важна улога имаат повеќе фактори. Еден фактор е даночните обврзници да имаат лесно достапни информации за своите обврски и начинот на исполнување на тие обврски. И тука не мислам само на едноставни информации од типот на рокови за плаќање, образци, начин на уплата и слично, туку мислам и на информации кои ќе обезбедат поголема сигурност на даночните обврзници дека одредена ситуација, одредена деловна трансакција се оданочува на тој и тој начин, за да не бидат значи обврзниците во недоумица како треба да постапат, туку треба да бидат сигурни и да биде тоа потврдено од УЈП дека треба да се постапи на таков начин. Значи, комуникацијата е клучна за да се намали јазот, да речеме, во знаењето на даночните обврзници и на тој начин да се насочат кон точно пресметување и платење на даночните обврски. И во тој дел сметководителите се значајна таргет група за УЈП, затоа што тие имаат советодавна и посредничка улога меѓу УЈП и даночните обврзници, и УЈП мора да соработува со сметководителите за да добие уверување дека даночните обврзници добиваат кредибилни совети и услуги од сметководителите. Но секако дека има и други фактори кои влијаат на тоа дали даночните обврзници се научиле или сакаат да ги плаќаат навремено даноците, и таа друга група фактори се нарекува даночен морал, овој термин веќе и го спомнав. Нели, тоа се некои прифатени норми, вредности, убедувања на даночните обврзници дека треба да си ги платат даноците. Нели, ние имаме многу, сите знаеме некои примери од минатото каде што нели возрастните луѓе велеле дека прво данокот треба да се плати, порезот, сметките и данокот, така, тоа е да, после кај постави. Така, да. Е, сега даночниот морал се гради врз основа на многу фактори во обкружувањето, социјални, економски, институционални. Значи, даночните обврзници ги интересира колка товар им создава плаќањето на даноците и парафискалните давачки, зашто се користат нивните пари. Перцепцијата тука е важна, какво е однесувањето на другите даночни обврзници, дали плаќаат или го избегнуваат плаќањето на даноците. Перцепцијата колку УЈП може да го открие нивното незаконско работење или прикривањето, нивото на сивата економија, нивото на корупција и така натаму. И во поглед на сите овие фактори можеме да кажеме, сите сме свесни дека се потребни трансформативни промени во нашето општество кои ќе водат кон повисок даночен морал. Така, господин Петров, имате ли информација што се случува со аферата која откри ВМРО-ДПМН пред неколку месеци, кој наводно беше мешана и паранешната директорка Лукаревска за поврат на ДДВ, мислам, од 22 милиони евра? Па, јас сега ги очекувам информациите за сите постапки кои што се иницирани од УЈП пред истражните органи и пред надлежните јавни обвинителства. Имено УЈП има законска обврска до надлежното јавно обвинителство да поднесе кривична пријава во сите случаи кога врз основа на информации до кои ќе дојде, ќе има сомнение за даночно затајување или некое друго кривично дело, како на пример фалсификување на исправа, симнување или оштетување на службен печат и слично. А во тек на надворешната контрола, исто така, ако постои сомнение за даночно казниво дело, УЈП има законска обврска да поднесе кривична пријава или да соработува со Управата за финансиска полиција или Министерството за внатрешни работи, доколку треба да се спроведат некои истражни мерки во случаите кога заради несоработка не може да се обезбедат потребните докази. И сега тука тоа што недостасува е да УЈП треба да го засили својот повратен механизам и повратно собирање на информации од обвинителствата и од истражните постапки за исходот на овие
постапки, значи не е само ние нешто да иницираме, туку треба да го следиме исходот на тие постапки и сега ги очекуваме тие информации. Така, а кратко време сте на челното место во Лепа, но долго и години сте внатре. Кажете ми, што затекнавте, што затекнавте внатре во управата пред доаѓањето на Лукаровска и сега? Има ли, сочуват ли со проблем на партиски и нестручни кадри? Каква е состојбата внатре? Па во однос на состојбата што ја затекнав во делот на кадрите и врз основа на податоци кои што ги добив од секторот за човечки ресурси, можам слободно да кажам дека во УЈП се правени некакви акробации за да се обезбеди некаков слободен влез на конкретни службеници да влезат во УЈП. Во 2024 година УЈП нема ниту годишен план за вработување и се уште ја чекаме информацијата дали навремено биле поднесувани и изготвувани годишните планови за вработување изминатите години, дали биле правени согласно потребите на функциите или на друг начин. И кога зборувам за акробаци, мислам на тоа дека особено дека голем број службеници се примени преку онаа постапка на мобилност или превземање од други јавни и државни органи и тела и во ред тоа е легитимна постапка, но ако се навлезе и разгледа подлабоко ќе се види дека некој службеник бил ангажиран во УЈП по договор за дело или преку агенција за привремено вработување и потоа е превземен од некоја јавно комунално предпријатие или општина и сега се поставува прашањето како бил ангажиран во УЈП, а истовремено работел и таму за да биде превземен и уште повеќе, значи тоа се некои случаи кои водат на размислување, што треба да се нели и провери уште повеќе, размислување дека регрутацијата не била транспарентна, дека не било овозможено пријавување и учество на разни кандидати и избор меѓу повеќе од повеќе кандидати кои ги исполнуваат условите, туку регрутацијата се однесувала на точно определени лица по партиска или некоја друга линија. И уште повеќе тие лица, значи, се распоредени директно на позиции со повисоки звања, значи некои од тие лица, или имале брзи унапредувања после вработувањето во УЈП, за разлика од голем број од постојните вработени во УЈП, кои со години наназад стоеле на иста позиција во својот кариерен развој. И тоа предизвика еден внатрешен развој и една токсична работна средина во УЈП. Во поглед на прашањето за стручноста, оценувањето на службениците не е направено, но еве јас ги гледам резултатите глобално како резултати учинок на ниво на функции, на ниво на регионални дирекции. Можам да забележам дека во некои делови резултатите се многу лоши, стојат отворени работни налози, со години отворени работни налози, незапочнати постапки или започнати па незавршени, одложени постапки. И тоа бара преиспитување, значи тие информации ги доставив до организационните единици надлежни за внатрешна ревизија и внатрешна контрола, но ќе се спушти и на преиспитување на учинокот и резултатите на ниво на вработен. И паралелно со овие процеси кои се однесуваат нели на ревизија и контрола, мојот план е нели, како што реков, ќе имаме еден од столбовите за реформа, ќе се однесува на човечките ресурси, бидејќи технологија може да купиме, ама човечкиот капитал мора сами да го создадеме и тука треба да влезат нели, не само бројка на луѓе, туку луѓе кои за себе имаат стручност, професионалност, организацијска култура да негуваат исти вредности. Затоа, значи, планираме воведување на регуларни институционални механизми за поддршка на професионалниот развој на вработените и УЈП да ја врати препознатливоста на даночните службеници по нивниот професионализам и интегритет. И една таква постапка ќе биде на која веќе работиме преку изготвување на соодветна регулатива, постапката за лиценцирање на даночните инспектори. Госпожо Петрова, ви благодарам за интервјуто и ви посакувам успех во раководењето на управата. Благодарам.